Исер ги учеше најмладите како да ја штедат водата. Во повеќе основни училишта во Штип се одржаа предавања кои се во насока на подигање на свеста за неопходноста од рационално трошење на најважната течност на светот. Презентацијата содржи повеќе факти, корисни совети, како да ја заштедиме водата, како да ја чуваме водата, како рационално да ја користиме во домот и во животната средина. Овие предавања се во корелација со наставната програма по предметот Природни науки. И децата ги учиме, ги едуцираме уште од мали нозе како треба да ја штедат водата и да стекнуваат корисни навики за штедење на водата и за нејзино рационално користење, а во животот да бидат раководени од мотото „Без вода нема живот“. А што научија дечињата? Ние научивме дека водата треба да ја штедиме. Треба да ја штедиме водата, да не ја оставаме да тече. Треба водата да се чисти и да не ја загадуваме со отпадни работи. Со вакви едукации Исер почна вчера на Светскиот ден на водата, а ќе продолжи во наредните неколку денови, додека не се поминат сите основни училишта во градот.